Вработените во Централната градска пошта во Битола утрово со задоцнување го почнаа првиот работен ден откако екипи на битолската полиција не им дозволиле да влезат во работните простори заради истрага по констатирана тешка кражба. За случајот телефонски денеска околу 5 часот и 40 минути пријавил вработен во поштата. По овластување од истражен судија од основниот суд извршен е увид од страна на битолската полиција. Од извршениот увид е констатирано дека во временскиот период од 21 часот на 9.3.2013 година до 5 часот на 11.3.2013 година непознат сторител со подесен алат го скинал катанецот од синџирот од металната двокрилна влезна врата од дворното место, влегол, пошто со употреба на подесен предмет делувал на правите на просториите, после што од пакетското одделение одзел сеф марка Емо Охрид, во кој имало над 2 милиони денари во разни апоени и разни пратки. Битолската полиција презема интензивни мерки и активности за пронаоѓање на сторителот и расветлување на случајот со грабежот во поштата.